Левица, во програмата има предвидено законска забрана за употреба на името ВМРО, затоа што вие го злоупотребувате името ВМРО, а не го употребувате. Значи ВМРО од национален интерес за сите македонци, не треба да имате ексклузивно право вие да го користите. Тавни реформи кои што се обидовте да ги наметнете пред година и пол, не знам кога беше, не успеа, затоа што, како и се останато, вие спроведовте политика на силеджиство, а не политика на политички диалог.